Затоа се што ќе зборуваме во оваа кампања ќе биде за младите и заради младите. Се што треба да правиме во овие 20 дена ќе биде токму тоа, но најважно од се, се што ќе се случува во Македонија од 12 декември натаму ќе биде за перспективите на младите и за гледање со нивни очи иднина овде во Македонија. Го насловивме ова за живот во Македонија. Ние веруваме дека севкупниот аспект, животот, е одговорот на сите дилеми кои што младите ги преокупира денеска, како што ги преокупира и мнозинството граѓани во нашата Македонија. Убеден сум дека ќе успееме. Јас знам дека ќе победиме, но уште денеска треба да ги ставиме темелите на ова ново време за кое што сите се бориме, а јас неуморно, недвојбено верувам дека ни е на дофат. Веќе ние победивме сите. Да немате дилеми. Целиот овој процес позади нас го клекна режимот на колена. Режимот е избезумен. Денеска ги ставаме првите чекори преку оваа кампања на новото модерно време, на кое што сите ќе му се радуваме. Јас сум убеден во тоа и ве сакам младите да ве гледам со кренато чело, храбро, одважно, заради тоа што стоите на страната на нашата Република Македонија. Ви благодарам на сите.